Останува уште точно еден месец до почетокот на годинешново 10-то по ред издание на Штипската пастрмалијада. Подготовките за јубилејното издание се во тек, а она што официјално денес беше соопштено е дека главна ѕвезда ќе биде Здравко Чолиќ, кој ќе настапува третата вечер. Освен Чолиќ, на 16, 17 и 18 септември, за кога е предвидено да се реализира пастрмалијадата, пред штипјани ќе настапуваат уште многу познати музички имиња од Македонија и од бившо југословенските простори. Првата вечер, петок, значи на 16 септември, ќе настапат Момо Николовски, Александра Јанева, Ристо Самарџиев, како вовед во главната атракција, тоа е некогашната екс-југословенска рок група Југ група. Во сабота на 17 септември настапуваат Силви Бенд, Куртиш Бенд, Јордан Митев, како вовед во уште една рок група, позната екс-југословенска група, тоа е Риблја чорба, која што се враќа во Штип можеби повеќе од десетина години. И во недела, финале на Штипска пастрмалијада 2016, настап на повеќе изведувачи, логично бидејќи е финале. Како вовед во главната музичка ѕвезда ќе послужат Ферус Мустафов, Хајкју Бенд, Мартинијан Кириловски, Мартија Станојковиќ, Антонија Гиговска и се разбира некаде по 23 часот, ѕвезда на вечерта или на самата манифестација, познатиот поп пејач Здравко Чолиќ. Штипската пастрмалијада и годинава ќе се реализира на истата локација, кај делот од градот наречен Дуйле, за што општина Штип веќе се координира со сообраќајната полиција во однос на регулирањето на сообраќајот во текот на трите дена. Подготовките се во тек и од страна на угостителите, и тоа преку Здружението на угостители кое функционира во општина Штип. Минатата година имавме околу 30-ина угостители, годинава со свои штандови, годинава интересот е многу, многу поголем. Меѓутоа, во тек се активностите околу извлекувањето, односно лоцирањето на штандовите. И годинава нема да изостанат активностите кои се карактеристични за пастрмалијадата, како што се брзото јадење пастрмајлии и трката на келнери. Главен покровител на манифестацијата е општина Штип, за што се обезбедени 1 250 000 денари од буџетот, а освен општината, пастрмалијадата финансиски ја поддржуваат и голем број познати претпријатија.